мене нас заедно со моето одбрано женско друштво во уште една нова епизода на нашите звезди приказки. Мила, минатиот пат зборувавме за тоа колку е битно однесувањето на едно девојче, што не значи дека пак на момчињата никој ништо нема да им забележи, нели и тие треба да знаат што е бонтон, тие треба да знаат што е убаво однесување. Но нешто што е многу битно додека растеме, додека сме вака уште се уште во развој, вие сте деца кои допрва се развиваат и уште ќе се развиваш, но тоа па важи најмногу за овие малечки принцези. Освен што треба здраво да се храниме, ние нели треба друго и да да вежбаме. Да вежбаме, да пешачиме, да спортуваме, така нели Андона? Да вежбаме, да пешачиме, да спортуваме, да трчаме. Струјате. Вие трчате? Кај трчате вие? Така трчаш? А ти како трчаш, Андона Мари? Анджела, како трчаш ти, Злато? Ти трчаш? Ама ти трчаш, знам, ти со програма, така не ли, или возиш велосипед, ти возиш велосипед, така? Ја возиш Ти возиш тротинет, а ти? Јас кола. Ти кола и мотор возиш, ти си на акумулатор. Кој е друг на акумулатор? Тоа не се вели точак, туку тоа се вели велосипед. Кога ќе кажеш Матеа велосипед, веќе поинаку те сваќаат, дека ти си едно девојче. Велосипед, точно така, кое има убави навики и кое знае убаво да се изразува. Така, Мила, не ли? Мила вози велосипед. Спортува рекреативно. Одлично. Е, сега јас чув дека Мила, наша Мила, вежба модерен балет, така не ли, Мила? Хип-хоп. Да. Групата е Орека. Супер, ке не примите нас таму некој ден? Да. После ке те пресоблечам, немој да се брзаш, па ние денеска никаде не брзаме, така не ли, Андона Марија? Дали Ивона оди некаде да вежба и да спортува, да трча? Или тоа само сега на часови по физичко во прво оделение? Да? На часови, па ти си вака згодна, па не ти ни треба да вежбаш. Но за да бидете цел живот згодни, кога ќе станете, ти вежбаш, Матеа? Да. Да, знам, затоа и ти си згодна, и Анджела, сите сте многу згодни. И сега јас ќе ја замолам Мила да ни покаже, бидејќи таа многу убаво ги знае вежбите кои што се работат за утринско загревање, значи мала домашна утринска гимнастика. Како да бидете најзгодни на свет, посебно сега во деновите на летото, кога треба да облечеме костими за бањање, па па да бидеме згодни женски, така не ли, Андона Марија? Па сите да велат, пуу, бре, овие звезди и приказни, колку биле згодни. Иначе, ве, Бенди, са овде многу во игротекава приказна? Да. Ке доаѓаме ние редовно тука? Да. Да, што е убаво. Па после кога ќе почнеме да играме, па кога ќе се качиме после тие топките, па така не ли? Да. Одлично. Ајде сега малку да повежбаме, да се загрееме, да се средиме, па после одиме со уште нешто многу интересно, важи? Супер. Ајде да вежбаме. Значи имаме музиче. Малку не сме сега опремени, бидејќи јас не бев спремни, требаше да земеме тренерки, патики и да сме лесно облечени, така за да можеме да вежбаме, а ние како принцези, боже, сме сите во сукнички, освен јас, ама тоа за наредните часови ќе знаеме дека треба да имаме за часови по вежбање, седи тука, да имаме опрема за спортување. Значи, одиме сега вака со главчето, до лева страна. Така, Мила, во лева страна главчето, во лева страна главчето, така, па во десна страна главчето. Така е, така е, па одиме исправено на оваа страна, лево, лево главче, лево, лево, па десно, само главче, десно, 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 право, надолу, право, право, надолу. Така е. Сега правиме кругови со главата. Ајде кругови од лево на десно. Од лево на десно. Потоа од десно на лево правиме кругови. Обратно го одвртуваме главчето. Точно така. Овие вештички се убави за да ни се размрда вратчето, да ни функционира ако сме спиеле лошо. Потоа, одиме со рамениците на внатре. Еве вака, како да го правиме бројот? Оту. Ајде.
natrij, taka mila, pa svi ga ramenicite na nadvor. Bravo, odlično. Odlično. Сега малку правиме простор, ги шириме рачињата. Така? И ги вртиме само дланките навнатре. Дланките навнатре. Ги вртиме дланките навнатре. Така? Сега ги одвртуваме дланките на надвор. Така? Одлично. Сега под лактицата ја вртиме навнатре. Правиме вакви кругови. Под лактицата ја вртиме навнатре. Така е. Па на надвор, ајде обратно, одвртуваме, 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 одвртуваме. Браво, мила, супер сте сите. И сега целите раце ги вртиме навнатре, само да пазиме да не се удриме. Навнатре, навнатре, па на надвор, ајде на надвор. Браво, охо, што убаво ли, дојде. Е, сеја веќе можам да кажам, дека сме разбудени. Се разбудихме сега? Да? Е, овие беа вежбички за горниот дел, за рамениците, за рацете и за вратот. Втор дел од овие вежбички ќе правиме некој следен пат, мила, ама кога ќе имаме опрема, за да можеме да си чучнеме долу на подот, да си постелиме и за да ни биде убаво, да бидеме цели, значи во топ форма, да пукне. Ти благодарам, мила. Да пукне, женски мои згодни, многу згодни, анжела, браво Ивона, ете така, значи вториот дел од нашата утринска гимнастика ќе го видите во некоја следна епизода. Сега одиме со сериозни муабети, чао!